Баге е најдобар раскажувач на вицеви меѓу таксистите и најдобар таксист меѓу вицеманите. Значи, време е за смеа. Баге, има ли некој виц за Дедо Мраз? Пред се добар ден на вас, вашите гледачи и поздрав до сите мои фанови од фан страната на Facebook, се смееме со Баге. Одиме со Дедо Мраз. Малиот трпе. Оди кај Дедо Мраз и му вика: "Абе Дедо Мраз, нели ти исполнуваш желби? Дали може мене да ми исполниш една желба?" "Може бе, дедино, кажи само која желба сакаш и ако си бил умен, Дедо Мраз ќе му исполни." "Ја сакам за нова година, братче." "Ама што си доаѓал ти? Еве ти визит карта, нека ми се јави мајка ти, со неја ќе завршиме работа комплет." Баге, каде за нова година? За нова година планираме со пријатели да одиме за Охрид. И патриотски во домашни услови, малку ракијиче, малку туршика, малку сарма, руска салата. Не знам на тоа дали ќе се сложат со рускава салата, ама ја мислам дека ќе најдеме компромис некаков. Сега ќе го чуеме најдобриот виц за 2023 година. За 2023 најмногу прегледи имаше вицот со кумановката. Отприлика околу 150.000 прегледи имаше. Кумановката, кога сакала да се мажи, и трча дома целата радосна и вика на мајка и: "Мамо, мамо, ја ќе се оддавам. Браво, бе, керко, браво. За кога, бе, ќе се оддаваш?" "За Стојана, мори, мамо, многу га сакам." "Леле, керко, куде га најде Стојана, бе? Па оне, вика, бе, и женка рож, и коцкар, и пијаница. И динар скршен нема, бе, керко, бе, што виде убаво на njega, бе, кажи ми." А баба мудро ќути од ќошот и вика: "Можда га е видела кад моча." Така да тој ни беше најпрегледуван вид за 2023 година. На Стојанка и посакуваме 2024 да ѝ го донесе Стојан, а на тебе и на фамилијата се најубава, па се гледаме до година. Ви благодарам, среќни празници на вас и поздрав до сите гледачи. Да живее Македонија. Секако.